Премиерот Мицкоски најави нови инвестиции над 1000 нови вработувања од компании кои ќе склучат договор со владата. Иако има некои компании се затвораат, бидејќи такви се условите на пазарот, сепак доказ за конкурентноста според премиерот е Костал, која во 2026 година ќе го продолжи инвестицискиот циклус во фабриката во Охрид со нови 30 милиони евра и 200 работни места. Ке има компании кои што се отвараат, ке има компании кои што се затвараат, и домашни, и странски, и тоа не треба да се сваќа како нешто кое што представува крај на светот. Ние како влада се обидуваме и успешни сме во тоа да привлечеме што е можно повеќе компании. Веќе имаме неколку кои што се во процес на завршување на преговори. Очекувам до крајот на годината 4 или 5 такви компании веќе да потпишат договори со владата. Така што очекувам нови над 1000 работни места кои што би се креирале само како резултат на овие потпишувања. Европскиот пазар и автомобилската индустрија во моментов се во стагнација, но сепак директорот на Костал во Македонија Мизо најави дека со дополнителни инвестиции ќе бидат позиционирани како една од трите најголеми фабрики извозници во македонската индустрија. Сметаме дека она што беше план во изминатите години, некаде до 2027 година ќе успееме и да имаме извоз и обрт поголем од 300 милиони евра. Со тоа ќе бидеме позиционирани како една од трите најголеми фабрики извозници во македонската индустрија, но истовремено тоа значи квалитетни нови работни места. We are projecting currently a 60% increase. Во моментот предвидуваме зголемување на приходите од 60% споредбено со минатата година и тоа ни дава можност да продолжиме да инвестираме во нашата македонска фабрика. Во 2026 година ќе почнеме со нов циклус на инвестиции што во моментов е планиран да биде околу 30 милиони евра. Инаку во Костал во Охрид има околу 1200 вработени, а во 2026 година е планирано да бидат отворени дополнителни 200. Нина Ритоновска, Сител телевизија.